Famous Cafe Bitola ви представува. Во денешната емисија ќе се дружиме со холивудските звезди и ќе ви ги представиме најновите модни трендови. Анджелина Джули го натера Бред Пит да посети пластичен хирург. На инсистирање на Анджелина Джули, Бред Пит го посетил пластичниот хирург за да ги испегла борите и да го подмлади својот изглед. Иако сите припаднички на понежниот пол сметаат дека Бред Пит изгледа совршено, сепак Анджелина решила малце да го промени. За медиумите блиски пријатели на Джули изјавиле, Бред не изгледал толку добро години наназад, па Анджелина е сосема задоволна од неговиот нов изглед. Веројатно колку и да се звездите совршени, сепак се желни за некои промени на својот изглед. Актерот кој во еден од своите филмови 50 пати ја освојува Дрю Баримор, наша денешна звезда, Адам Сандлер. Роден 1966 во Бруклин, Нью Йорк, за прв пат настапува како стендап комичар во еден бостонски клуб. Се придружува на екипата од шоуто Saturday Night Live Show, пишувајќи скетчеви. Својата филмско деби го има во 1992 во култната комедија Протресувајќи го кловнот, а комерцијалниот успех го добива играјќи во Пили Медисон, за кој филм го пишува и сценариото. Следни проекти му се Happy Gilmore и Bulletproof, како и софистицираната комедија со Дрю Баримор, пејачот на венчавки. Успешната низа на комедии, меѓу кои The Waterboy, Big Daddy, Сандлер, го поставуваат на тронот на престолот на комедиите веднаш после Джим Кери. Игра во филмовите Little Nicky, Mr. Deeds, Ударот на пијаната љубов на младиот режисер Пол Томас, во кој игра со Емили Вотсон, хит комедијата Без под контрола, каде игра заедно со Джек Николсон, и секако комедијата која веќе ја споменавме во најавата, 50 први состаноци. Адам има своја собствена продуцентска куќа, Happy Madison, чие име е комбинација од двата негови филмови, Happy Gilmore и Bill Madison. Must have мейкап нијанси за сезоната пред нас. По полека од летниот мейкап, преминуваме на поесенскиот и крајно време е да дознаете се за новите трендови и нијанси. Зелената сенка се враќа и тоа она мат зелена, со која смегите очи ќе се истакнат. Единствено мора да припазите да не претерате, нанесувајте ја само на капаците во тенка линија. Устав со боја на шумско овошје. Темните нијанси се многу подраматични од класичниот црвен кармин и секако им стојат на сите без разлика на тенот. Ако имате посветол тен, ви стои руменило во светло-розова нијанса, кој ќе го концентрирате на врвовите на образите, за да ги стакнете. И денес најновите папараца фотографи само за вас во следниот прилог. Веќе добро знаете дека треба да ни пишувате сугестии и предлози на zvezdi@tera.mk. Погледнете ги нашите емисии на tera.mk. Посетете го кафе бар Famous и пробајте некои од нивните омилени коктели и бидете со нас утре во исто звездено време. Спонзорирано од Famous Cafe.